Сдруженијето за промоција на последното македонско кралство Персида денеска во обитола златни медали со ликот на последниот македонски крал Перси и благодарници им врачи на представниците на виножите од Грција, на Омо Илинден Пирин од Бугарија, на заедницата на македонците од Албанија и на професорката Ангелина Маркус за заслуги во афирмирањето на македонизмот во неговиот историски и културен континуитет. Деметрија, царот македонски, имал своја ковачница во Пелагонија, имал свој пари и кога пред 10 години ја најдоја таква една пара, златна, убава, прекрасна, како што се најубави од сите македонски пари, парите на Персеј. Тамо е напишана нашата историја и тамо е запишано нашето име. Еве сега, на самите медали од Персеј, Македонон пишува. Ово обителско здружение се залага за проучување на настаните личностите од античкиот период, за откривање на археолошкото наоѓалиште Персида близу обителското село Цанобуки, а пред 4 месеци на гробот на Персеј во Абруцо, Италија, поставена е плоча на македонски јазик.